tamo kaj što sa 20%. Evo kako te tovo. Go ima. A to može samo da donese do nekoj nemiri i ništa poviše. Kako sega, albanska valuta, makedonska valuta. Ja mislim to deka ne uret. Ама мислим ќе се договора и ќе биде на југо за граѓаните. Но најдобро според вас е воопшто да не се носи законот, рековте, може да има немири, несогласување? Па нормално, сега партијата што победи отфрлена, опозиција, другите на власт. Мислим самото тоа и да не е платформата, албанската платформа пак не е уред. А со платформата... Мислим дека полошо ќе биде. Работава по мене не е баш најдобра. Што ќе биде, како ќе биде, не знам. Да ќе биде те опција боле или ове, не е убава држава, право да ви кажам. И не очекувам за едно долго време да нешто се поправи. Јас мислам дека тоа воопшто не е добро за нашата држава, бидејќи е повеќе национална. На малцинствата, значи на малцинските групи во државата им е дадено повеќе од било која друга држава во светот, значи тие имаат се што сакаат. Значи ние во собствената држава да се чувствуваме како граѓани од вторите многу жално и трагично. Да ги запрашам албанците, значи немам ништо против нив, сум живеела цел живот во средина заедно со нив. Дали они би прифатиле кога би биле ние 20%, а тие 65%, да важат истите закони што ги предлагат. Тој закон води код децентрализација, води код редефинирање на државата, кон федерализација, сето она што тие го имаат како сон за голема Албанија. Значи Македонија од овој момент ќе нема. Со воведување на двојазични банкноти, воведување на двојазична армија, двојазична полиција, двојазично судство, двојазична настава, едноязично казнување на граѓаните што нема да зборат друг јазик. Кон што води тоа? Кон уништување на Македонија.